Амбасадорката на Швајцарија во посета на Охрид. Градоначалникот Кирил Пецаков истакна дека Општина Охрид подготвува нови проекти со кои ќе учествува на наредните повици за кои се надева дека повторно ќе бидат поддржани. СВР Охрид со засилени мерки за заштита од пожари. Вклучени се сите расположливи капацитети и опрема која наменски може да се користи за контрола, превентива и заштита на шумите од пожари. Охриѓанецот Дејан Ангеловски 19-ти во светот во категоријата до 23 години во скайранинг. Патеката ја мина за 2 часа и 11 минути. Пониски цени на горивата од полноќ. Бензините се намалуваат за 1 денар, а дизелот и екстра лесното масло за домаќинство за денар и пол. Времето утре сончево и многу топло со температура од 17 до 34 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.